Се координиравме со УJП да направиме заедничка акција, затоа што имаше, условно да кажам, приличен број на претставки од граѓани дека им се наплаќани средства за прегледи што не би требало да им биде наплаќано. Ги консолидираме сега заеднички извештаите на Фондот за здравствено осигурување и УJП. Очекувам дека во петок ќе ги соопштиме резултатите. Да, има повредени права на осигурениците, на пациентите и од аспект на фондот и од аспект на УJП. Што значи тоа, пластично објаснето, дека оди пациентот во ординација? Има сет на услуги за кои станува збор за приватни здравствени установи, со кои фондот има договор за матични гинеколози и има, за кои имаме потпишано договор за одреден надомест да вршат одредени услуги, кои услуги мора да бидат бесплатни за осигурениците, пациентите. Под различни изговори, дали за ЦД, дали за, не знам, извештај, се наплаќаат 500 денари, 1000 денари дополнителни и сакавме тоа да го сузбиеме. Значи, во основа, ние имаме договорен однос. Значи, ние никого не му сме го наметнале тој договор. Тој е доброволен однос меѓу нас и приватните здравствени установи, дека тој сет на услуги го даваат на сметка на фондот и соодветно не треба да наплаќаат на пациентите. И мислам дека ова е широко распространета пракса во скоро сите сегменти.